Отрувните конструктиво наративите од јавните личности, пренесени преку медиумите и социјалните мрежи, не само што придонесуваат за загаденост на овие платформи, туку сериозно го намалуваат просторот за отворени и конструктивни дебати, за професионална јавна комуникација на политичарите, на државните и на јавните институции. Медиумите пак, брзајќи да ја објават секоја нова информација, забораваат да се прашаат дали токму таа информација е на вистина вест што е вредна за објавување и на тој начин свесно или несвесно придонесуваат за зголемување на токсичноста во медиумскиот простор и во нивните новинарски содржини. Сите здружено создаваме отровен обществен конструкт во кој живееме